Акумулацијата градче прелива. Надлежните од акционерското друштво во водостопанство Брегалница ги смируваат земјоделците. Иако водостојот на Кочанска река е зголемен, нема опасност од поплавување, бидејќи од утринава нивото на водата опаѓа. На Калиманци и недостосуваат уште 45 сантиметри за прелив. Брана градче е околу 1,5 кубик на прелив. Дотокот се појачи од кинекашните врнежи. Вчера беше помалку од кубик на прелив. А Калиманци е 45 сантиметри до прелив. Значи таму е стабилизирана состојбата и овие врнежи што ги најават сега полу викинот нема да направат проблем. Ќе се акумулира целата вода.